несовршено тело на природата. Секоја негова форма, секое движење, секој здив и допир во себе го носат пулсот на животот. И на оној совршен баланс, наречен здравје. Затоа, ние во Алкалоид сме посветени овој скапоцен подарок на природата, да се заштити и сочува. Ги споивме нашето знаење, искуство и откритија со несовремените технолошки процеси, создавајки производи кои ги исполнуваат највисоките стандарди за квалитет. Здравјето пред се. Алкалоид, Скопје. Сите вртат за нула. Приклучи се и ти на најголемото семејство што врти за нула и зборувај неограничено за нула денари со повеќе од 200.000 луѓе во Македонија. Земи еден од пакетите, 3Макс, 2Макс или Колен Сърф и стани дел од семејството што расте секој ден. Нарачај веднаш на 171. Тихо! Евроинс осигурување. Сите имаат минато. Ние имаме иднина. Добро вечер. Јас сум Васко Евтов, емисијата во центар на канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи. Бидејќи ви имате право да знаете вистината. Во наредните 50 минути, почитувани гледачи, ќе може да проследите скандалозното и ексклузивно интервју со Лјупчо Георгиевски на тема контроверзите не на политичка кариера. Во само 5 години Лјупчо Георгиевски го помина тој болен процес од една од иконите на ВМРО-ДПМН, човекот кој ја формира таа партија, односно човекот кој беше радо виден гост во секоја семејство на членови блиски на ВМРО-ДПМН, денес да се нарекува предавник и човек на кој му се порачува да престане да живе во Македонија и да се исели во Благоевград. Господине Георгиевски, денес сте млад политички пензионер. Ги користите ли овие бенефиции на владата за млади пензионери, знам, во петок? Возење бесплатно со автобус, можеби банско лекување. Ете. Премногу млад веќе во политиката, на неполни 24 години, така што можам да кажам за политиката веќе се чувствувам навистина стар. Иако имаше многу контроверзи околу формирањето на ВМРО-ДПМН, дека за тоа формирање стојат на различни тајни служби на Балканот, само Лјупчо Георгиевски претпоставам ја зна најголемата вистина, кој всушност стои за формирањето на ВМРО-ДПМН и каква е улогата на Лјупчо Георгиевски во тој процес. Значи бев за човек кој е напред таа партија, беше човек кој беше икона на таа партија, се ставиле некаде најмалку 2 до 4 илјади луѓе на функции, значи сте им го смениле животот. Да. Ко починува мајка ви, 2 телеграми од тие луѓе не сте добиле. Тоа е факт, дека за жал кога беше смртта на мајка ми, повеќе добив телеграми од луѓе на СДСМ колку луѓе на ВМРО-ДПМН. 4000 луѓе. Пазите, тоа не е чин кај што нешто се слави, тоа е тажен чин и мислам дека 20... човечка димензија има. На 24 години застанувате на чело на таа партија, со една Лада Самара ја правите таа партија денес да биде најмокна партија во Република Македонија, бевте 15 години икона на таа партија и денес таа партија да ве смета за предавни. Значи 15 години денес да ви пишат вратете се во Благоевград. Навистина предпоставам понижувачки за вас, ко човек кој е направил таа партија. Не, гледайте, Васко, јас сум добил епитети на предавник од 90-та година па до денеска. Нито денес од ВМРО-ДПМН. Да, се работи за проблем на едно ново современо фалсификување на фактите, на една современа лага за нешто за кој сите сме били сведоци, мислам, денес сите што се живи на некој начин се сведоци на она што се случувало овие 20 години, имале некоја политичка свест. Сите се основачи на ВМРО-ДПМН. Само не е Лјупчо Георгиевски. Да, и кога почнеме да читаме, не знам, Никола Клюсев, Лесна му земја, Јордан Мјалков, Лесна му земја, Лепавцов, не знам каде е човекот денес, Транталовски и така натаму, Голубовски и така натаму и така натаму, единствено Лјупчо Георгиевски не е основач на ВМРО-ДПМН. Сега основачи гледаме еден куп на ВМРО. Едно 200 луѓе. Да, барем 200 луѓе кои се основачи. Има две работи. Има една работа техничка, како е основана ВМРО-ДПМН и за таа исто можеме да зборуваме. А втората работа, таа е идеолошката работа. Затоа што после основањето на ВМРО имаше илјадници митинзи, илјадници трибини, илјадници настапи на телевизии, илјадници настапи на интервјуа. Кој ја правеше идеологијата на тоа ВМРО-ДПМН? Само еден единствен човек.
Денес сите говорат за одредена средба во Минхен која се случува летото 90-та година, на која средба се паднати договорите и удрени темелите на формирање на ВМРО-ДПМН. Лјупчо Георгиевски за прв пат јавно говори за таа средба, за тоа со кого све се среќавал на таа средба во Минхен, зашто Владо Голубовски всушност не оди на таа средба во Минхен, бидејќи исто така беше еден од кандидатите за лидер на ВМРО-ДПМН, и дали македонската диаспора дава големи пари на таа средба во Минхен за формирање нова партија. Имаше безброј приказни. Да. Дека службите ја прават партијата од лево до десно. Значи, јас конкретно би ја прашал, дали бугарските служби ја носат начело на ВМРО-ДПМН? Не, не, не. Ни бугарските, ни српските, ни било какви служби. Она што можем да го кажем, никогаш не се работел за никаква служба, па можете да забележите дека некои такви критики за мене нема. Јутра, има една средба која многу се експлоатира, да. А таа е средбата и вашата посета на Германија. Да. Некаде летото 90-та година, значи во предвечерието на парламентарните избори, средба која е во Минхен и во некои германски градови. Во Минхен, да. И наводно после таа средба е падна договор да се направи пуч во рамки на ВМРО-ДПМН, Голубовски кој треба да биде лидер на партијата, да биде сменет и да дојде на чело на партијата. И дека тука се некои средби со разни пара разузнавачки служби, разни југословенски, бугарски, така како беше, значи, приказната. Значи, вака, пред таа 90-та година, кога почна плуралистичкиот живот, јас се запознавам со Драган Богдановски, затоа што имав еден национален порив во мене. Тогаш се чу дека Драган Богдановски познат дисидент, излезен од затвор, и јас побрзав да се запознам со него. Знаете дека Драган Богдановски, значи, е соработник на службите? Потоа излегува многу приказни за тоа. Меѓутоа, јас тогаш дека нашите служби го чували и го правили така. Има, јас дури бев и во тој фамозен стан што го кажува дека тој бил стан на УДБА. Не знам што е во сето тоа. Меѓутоа, јас знам дека тогаш имав една национална енергија. Драган Богдановски е човек кој е дисидент, излезен после 14 години од затвор, и јас отидов, се запознав со него. Тоа беше едната средба. Втората средба, независно од тоа, имаше еден патриот македонски, Ангел Динката, фирмата ми се чини се викаше Македонка. Одам еднаш кај него и тука го запознавам Борис Мејковски, кој во тоа време ми се чини му е шофер на тој Ангел. Брзо после тоа почина. Значи, тука, тоа се два независни контакти. Тука се запознате прв пат со Борис Мејковски. Значи, едниот, значи, ен башка со Драган Богдановски, одделно со Мејковски. Иако долго време се сметаше за најзначајниот македонски дисидент и човекот кој агитира за таа независна Македонија во странство, Драган Богдановски, на средбата во Минхен со Борис Мејковски и со Лјупчо Георгиевски не прифаќа да биде начело на ВМРО-ДПМН. Подоцна се откриват одредени траги и докази дека всушност цело време Драган Богдановски бил во контакти со македонските тајни служби. И тогаш одите во Минхен. Одиме во Минхен, јас очекував тука да се соочам со славната македонска диаспора и за жал освен со Драган Богдановски и со Гојко Јаковлевски. Значи, братот на Мане. Братот на Мане, значи не Мане, братот на Мане. Ја излагаме идејата дека сакаме да правиме партија. И едно од основните таму одења беше да го убедиме Драган Богдановски да дојде на основачкото, односно да дојде и тој да биде шеф на таа партија, ние да бидеме помошници. Ве одбивали Драган, Драган Богдановски? Драган Богдановски вели, нема проблем, јас сум тука, ама за жал не можам да се вратам во Македонија во оваа фаза. Вие направете партијата, јас ќе ви помогам од овде. Значи, Драган Богдановски ве одбио во Германија. За жал, беше тоа така. Барате пари за формирање на партијата? Бараме пари за формирање на партијата. Значи, знам дека 1500 марки беа дадени, 500 за патот и 1000 марки за првото основачко собрание. Значи, само 1000... Тоа е таа фамозна средба која многу цитира дека биле сведоци, дека се нели учесници. Значи, на таа средба се сведоци само четворица. Вие, Змејковски, покојниот Драган. Да. Богдановски, Транталовски, не знам дали учествува на таа средба. Присутен, да. Тоа е, и Гојко Јаковлевски. Да. И вие се враќате со 1000 марки. Со 1500 марки назад и со идеја дека ќе имаме политичка подршка. Денес некој најавна сцена сака да го наметни печатокот дека не Лјупчо Георгиевски, не Борис Мејковски, не Драган Богдановски, туку токму Никола Хлюсев и Јордан Мјалков, односно бујкото на денешниот македонски премиер Никола Груевски, се всушност основачите на ВМРО-ДПМН. Вистината е сосема поинаква, дека не на средба во Минхен Лјупчо Георгиевски всушност го добија мандатот за формирање на ВМРО-ДПМН. Денес се создава атмосфера дека всушност вистинското ВМРО се Никола Клюсев и Јордан Мијалков, односно луѓето кои биле на чело на македонската влада. Значи, тоа беше она експертска влада која формира 91 година Киро Глигоров, кај што партиципира дел од министрите кои се блиски на ВМРО-ДПМН, меѓутоа ВМРО-ДПМН 92 година некада јуни-јули месец гласа за паѓање на таа влада.
Меѓутоа, после 20 години, некои се обидо на јавна сцена да наметне впечатот дека токму Никола Клюсев и Јордан Јалков биле основачите на вистинското ВМРО, дека тие се бореле за независна Македонија, дека вие се всушност луѓето кои се борат за приклонување на Македонија кон Бугарија. Од основањето на ВМРО ДПМНЕ па до првата експертска влада има добра половина година, ако не и повеќе. А освен Репавцев, кој се вртеше околу ВМРО ДПМНЕ, а беше министер, меѓутоа не со наша согласност, туку со негово лично нели согласие, ни еден друг член од таа прва експертска влада не бил член на ВМРО ДПМНЕ. Првата експертска влада е влада на Киро Григоров. И сите експерименти, нешто да се промени во историјата, мислам дека многу лесно паѓаат во вода. Господинот Јордан Мијалков, јас прв пат го сретнав во мојот живот, кога беше предложен да биде министер. А она што е, да речем, интересно за некои личности, например, Никола Клюсев, нели? Јас можам да ја кажам дека Никола Клюсев стана член на ВМРО ДПМНЕ 98 година. 98 година? 98. Значи, тоа е 8 години после формирањето на ВМРО ДПМНЕ. Луѓето кои го зачинуваа многу добро го паметат тој момент. Значи, тоа е во моментот кога се знаеше дека ВМРО ДПМНЕ веќе ќе победува на наредните избори 98 година, е тоа беше во тие неколку месеци пред 98 година. Денес, Лјупчо Георгиевски првпат јавно признава дека после изборите 94 година за првпат размислувал да поднесе оставка на лидерското место во ВМРО ДПМНЕ после губењето на изборите и после тоа бойкотирање на вториот круг на тие избори по налог на Петар Гошев. Многу ми навела дека Перо Гошев всушност притискал врз вас и ви убедува така да го напуштите. Гледайте, вториот круг на изборите. Ако одевме во вториот круг, најверојатно ќе имавме некои 5-6 пратеника, а Перо Гошев ќе имаше нула и точно е дека неговиот притисок, бидејќи заедно почнавме, заеднички да бойкотираме беше. Меѓутоа, сепак на некој начин беше тоа и наша одлука. Влеговме во една многу тешка фаза, надвор од парламентот, СДСМ ја зема комплетната власт во државата заедно со либералите. Ние бевме комплетно изолирани. Точно е дека имаше многу тешки моменти и тогаш практично се роди еден нов победнички дух да почнеме од нула. И ние, кога победивме 98 година, победивме без парламент. Размислувавте ли за оставка 94 година после изборите? Така е, точно. Информациите ви се точни. 94 година сериозно размислував за оставка. Меѓутоа, нели, во одредена фаза сепак победи нели, духот да се остане, да се бориме одново и на крајот тоа се кулминира со победа. Иако сите очекува негова коалиција со Петар Гошев и со Христо Пенов на изборите 98 година, на крајот сепак Лјупчо Георгиевски прави коалиција со Васо Топурковски и до ден денес останаа сите тие дилеми и спекулации дали грчките тајни служби и грчката држава всушност учествува во правење на таа коалиција, која всушност де факто се случува и се договара во тоа елитно летовалиште на грчката обала во Портокарас. Дали имаше грчко влијание во правење на таа коалиција? Немаше. Подоцна се покажува дека вие Топурковски имате блиски релации со грчките политички партии и со грчката држава. Задничката средба или последната средба на која се финализира таа коалиција направена во Порто Карас, значи тоа е експлозивно летувалиште во Грција, мнумна смета дека Грција всушност стоела за таа коалиција помоги вас и Васил Топурковски. Ние тогаш бевме на еден, така како да кажем, колективен одмор во Порто Карас, во кој беа заедно со мене Доста Димовска, Маријан Ѓорчев и уште некои членови на извршниот комитет. И одеднаш се јавува Васил Топурковски и нели ја дава иницијативата, треба да се видиме под тит, но важно е, треба некои работи ќе бидат добро завршени. Ние му велиме, Васил, ние сме на одмор, не можеме да го прекинеме одморот, ама ако сакаш дојди ти. И он доаѓа во Порто Карас и точно тогаш се остварува таа средба во Порто Карас. Меѓутоа, можам да ја кажам, без тука немало никакво присуство на никаков грчки политичар, ниту пак јас сум имал некоја комуникација со грчки политичари во тоа време. Едноставно, изборот беше случаен таму. А точно е дека тука веќе беа поставени темелите на новата коалиција, која подоцна се финализира и, мислам, триумфално победи на новите парламентарни избори. Неговиот текст со наслов кој со кого треба да се помирува, кој таа 1995 година Лјупчо Георгиевски го пишува за неделникот Пулс, прави вистински земјотрес на македонската политичка сцена, бидејќи за прв пат лидер на едно најмокните македонски политички партии таму го отвара прашањето дали неголемите македонски револуционери Гоце Делчев, Даме Гурјев и останатите всушност биле бугари. Кога прво ве секогаш покажувате сомнеш
околу идентитетот на македонскиот народ. И не верувате во пределбата на македонскиот народ, тоа се случува со референдумот 91 година, инсистирате на гласање во парламентот, а не на референдум да. На македонскиот народ, бидејќи се сомневате дека ќе излезат да. Повеќе од 58 да, македонците. Тој сомневаш од самиот почеток до ден денеска кај мене е јасен дека македонскиот народ е во суштина и проегословенски народ. И мислам дека многу од граѓаните на Македонија, македонската држава ја чувствува како товар, а не како нешто што им доаѓа од срцето. Подоцна пишувате 95-та година еден фамозен текст во Пулс кој со кого треба да се помирува. Имате една историска реченица кај што велите: набројте ми еден од македонските револуционери кој се има напишано ко македонец, или дајте ми една историска трага. Не, и тоа таму... и тоа беше земјотрес на македонската политичка сцена. Не, таму тезата е... Сега ја вулгаризирам, ја стегам малце, за да може публиката да ја разбери. Значи, вака, Васко, од 90-та година јас сум јасен по тоа прашање. Јас сметам дека основната поента на Македонија е да се има самостојна и независна македонска држава и тоа е работата за која не треба да се дискутира. А за тоа, како граѓаните во таа држава ќе се определуваат, дали албанци, дали турци, дали власи, срби, Бугари, тоа е веќе прашање на демократското, на демократските принципи. Недна година пред изборите кои ги добива таа 98 година, значи 97 година, Лјупчо Ѓоргиевски политички расчистува со својот до тогаш најблизок политички соработник Борис Змејковски, односно со човекот со кој ја формира ВМРО-ДПМНЕ. Иако многумина смета дека тој е судир на така наречените бугарофили и македонисти во врвот на ВМРО-ДПМНЕ, денес Лјупчо Ѓоргиевски вели дека безмалку таков судир во врвот на ДПМНЕ не постоел, дека безмалку две третини од врвот на партијата биле бугарофили. Тоа се фази, тоа е континуитет кој се случува кај вас. Затоа доаѓам до Александар Македонски кој четврта фаза. Третата фаза е 97 година и расчистувањето со крилото на Змејковски, кој многумина го толкува како судир на македонистите и бугарашите во рамките на ВМРО ДПМНЕ. Васко, вака, од 90-та година, па до 2002 година, кога заминав јас, можам слободно да ви кажам, дека ВМРО ДПМНЕ на некој начин беше партија на бугарофили. Значи, слободно можем да ви кажам дека две третини од во сите извршни комитети, независно како се минувале, две третини од членовите на извршен комитет перманентно биле така наречени бугарофили, 50% од централниот комитет биле така наречени бугарофили. Намерно сте ги бирале така? Гледайте, не намерно. Меѓутоа, морам да ви кажам дека идејата за самостојна независна држава, како што и во рамките на Османиската империја ја покренале така наречените македонци, македонски бугарофили, така и 90-та година можам да ви кажам дека беше истиот процес. Вие се чувствувате како македонски бугарофил? Не. А, бугарофил? Не, да, како македонец се чувствувам, како македонска нација. Е, сега... Ако македонски бугарофил, ако велите дека, дека две третини... Знаете, сега прво да дефинираме... Партия, да дефинираме... Дека вие сте биле во мнозинството или во малцинството на таа партија? Што е... Што е Македон... да дефинираме што е бугарофил македонски, така? Па е претпоставам дека ако ја земе теоријата на да. Димитар Димитров, тоа значи македонец кој се освесил после 45-та година со акт на коминтерната. Така ли да ве разберам? Значи вака. Или ако ја земе теоријата на Ванчо Михајлов, кој за волја на вистината е првиот политичар од редовите на ВМРО кој отвара таа теорија и теза за наше потомство и корени со Александар Македонски. Тоа значи дека македонската нација е всушност една вештачка нација, една географска творба и всушност Македонија е држава на сите балкански соседи кои имаат своји малцинства во Македонија, меѓутоа нема македонци. А Васко, ама тоа го кажува и Крсте Петков Мисирков. Не е тоа теза на Ванчо Михалов. Меѓутоа, да се вратам. Што дефинирам и што да подразбирам по македонски бугарофил? Пазите, јас од 90-та година во Македонија, значи, не од Бугарија, во Македонија сум разговарал и сум се сретнал со илјадници бугарофили. Со стотици од нив се познати јавни политичари, многу од нив се денеска во раководството на ВМРО-ДПМНЕ. Можам да ја кажам дека ни еден од тие бугарофили, ни во една фаза не сум чул дека нешто плачат за Бугарија или сакаат да биде Македонија со Бугарија или нешто слично. Меѓутоа, каде настанува проблемот? Настанува проблемот во толкувањето на македонската историја. Извинам, македонски бугарофил и македонски бугарин, дали се две исти работи? Да, две. Не, тоа се две различни работи. Што е македонски бугарофил, а што е македонски бугарин за вас? Македонски бугарофил е човек кој денеска јасно кажува: јас сум дел од македонската нација, јас ја признавам македонската нација, јас си го признавам македонскиот јазик, меѓутоа од интелектуални причини не сакам некој да ме лаже дека македонската нација и бугарската нација во мјатото не биле иста нација. Значи, практично. Тезата на македонските бугарофили е дека македонскиот народ и бугарскиот народ
А во минатото биле еден. Значи, македонските бугарофили се всушност македонизирани стари бугари. Не знам дали можам да го кажам така, не. Може би на некој начин е и така, меѓутоа она што сакам да ви го кажам дека ти има друга свет за македонската историја. Тоа значи, господине Георгиевски, дека во наводници чистите македонци таа 91 година, според вас, не се бореле за независна Македонија, туку сакале да останат во Бугарија и дека ние треба да им благодариме на Македонија. Во Југославија мислите? Да, во Југославија и дека ние треба да им благодариме на македонските бугарофили дека Македонија станала независна држава? Васко, од тоа што тоа е парадокс историски пар екселанс, ако веќе така ги Васил, дефинираме значи, овие работи. Ако погледнеме таа рана 90-та година, кој беше за Југославија, кој беше за самостојна Македонија? Па, јас бев за Македонија, а не се чувствам македонски бугарофил. Гледете, она сега, ако го поставиме прашањето дека ВМРО-ДПМН беше носител на процесот за самостојна и независна Македонија, јас ви кажам, две третини од луѓето кои беа во раководството на ВМРО-ДПМН беа тоа. Дали Никола Груевски го носите во ВМРО-ДПМН 96-та година, дојде од Балканска банка, Балканска банка нели е со бугарски капитал, Балканска банка е банка нели формирана од Мултигруп, Илја Павлов, нели излезен од контурите на бугарското тајно разузнавање, подосна Кирил Пендев е начело на таа Балканска банка, ако не се лажам ваш личен пријател или пријател Никола Груевски, дали е по бугарофилски во наводници или Никола Груевски го носи во ВМРО-ДПМН? Никола Груевски го носам по тоа што прочитав едно интервју со Сеј Вакнин за економијата. Тоа интервју или не знам, тоа беше некој текст, тоа интервју многу ми се допадна и сметам дека тоа е интересен човек и така дојде до тој процес на форсирање на Никола Груевски во ВМРО-ДПМН. И сега, ако добро ве разбирам, таа 97 година, Борис Мејковски е македонист и близок до македонските тајни служби, а вие со доста димовска сте македонски бугарофили и дека конфликтот во ВМРО се случио помеѓу бугарофили и македонисти и на крај партијата или бугарофилите дојдат на власт 98 година. А Васко, не знам од каде е таа поделба, меѓутоа јас можам да ви кажам дека апсолутно таква поделба од тој тип немаше во ВМРО ДПМН, значи, затоа што ви кажав во групата на бугарофили. Значи, не сакам да денонцирам никој. Значи, вака ќе ви кажам, од 90-та до 2002 година, едно 40-50 имиња во македонските медиуми беа етикетирани како бугарофили. Сеќавате на многу од тие имиња. Димитар Димитров, вие, доста димовска. Без да... над 50 имиња се на тој начин етикетирани. Без да прозвивам никој, јас можам да ја кажам дека 99% од тие што беа спомнувани во весниците како бугарофили во одредена фаза и беа бугарофили. Што вие лично повеќе сакате, да бидете премиер на македонска или на бугарска влада? Васко, идејата за самостојна независна Македонија е фундирана од преку Гоце Делчев, преку од Христо Татарчев, преку Гоце Делчев, преку Тодор Александров, преку Ванчо Михајлов. Сите се бугари. Тоа е самостојна Македонија. И сите тие се бугари. Васко, гледайте сега. Добро. Вака, знаете кога... Ви плакат ли бугарите за ова? Васко, знаете кога сум изиритиран? Кога некој ќе ми каже Тодор Александров и Иванчо Михайлов биле македонски бугари, јас немам друг контраргумент освен да одговарам, а Гоце Делчев и Даме Груев што биле? Значи, ние не можеме да живееме со фалцикати во нашата историја. Господин Георгиевски, па вие сте погруп по однос на македонското прашање од Божидар Димитров и Каракачанов? Не, не сум погруп. Значи вие апсолутно сте многу погруп. Јас не знам. Ако велите дека не ве донела бугарската служба начело на ВМРО-ДПМН, јас мислам дека бугарската служба многу сгрешила што не ве донела начело на ВМРО. Јас како ги следам правилата на старото ВМРО и нели апсолутно таа теза ја брана. Меѓутоа, она што сметам дека начинот на кој се третира македонската историја апсолутно не е принципијално во Македонија. Знаете, и ние мораме да погледнеме малку пообективно кон сите. Ние доаѓаме во една многу парадоксална ситуација. Значи денешното ВМРО ДПМН или мнозинството денешното ВМРО ДПМН велат ние сме наследници на Александар Македонски. Значи велам теза која првпат ја лансираат македонските тајни служби и со било преку некои брифинзи со новинарите да наметнат на политичката сцена е прифаќа Васил Топорковски, предходно 80 години пред него ја наметнува Иванчо Михајлов и денес се прифаќа Никола Груевски, што значи дека ние немаме словенски корени и втората теза на тие што сметат дека има словенски корени дека ние имаме бугарофилски карактер, но не останува македонец во Република Македонија и Македонија вестачка творба како што денес некои сметаат да се нагорци. Значи тоа е крокот кој можам да го изречам од овој 5 минути или 7 минути наш разговор.
И тоа било многу поразително за македонската држава, за мене, за целата општествена сред за државата, дека ние после 50 години сме апсолутно нација без корен и никој да го кажу, а бил премиер на македонската држава, мислам, стварно е непријатно. Васил, кој е денеска македонскиот идентитет? Јас можам да ви кажам дека она што го гледам денеска во Македонија, она што професор Шешери го кажува цело време, дека македонците се Срби со говор на мана. Значи, ако денеска некој дојде и анализира македонската нација, ние сме варијанта на српската нација, само што се викаме македонци. Тоа е денешниот идентитет на Македонија. Што правиме? Погледнете ги нашите телевизии, погледнете ги нашите музички потреби, погледнете ги нашето духовно несување. Што правиме ние да бидеме самостојни автохтона нација? Оно што сакам да ви го кажам. Кој е денес на власт во Република Македонија? ВМРО-ДПМН. Значи ВМРО-ДПМН од македонската нација прави Срби со говор на мана. Значи, тоа сакате да ми кажете? Значи вака. Значи партијата која вие сте формирале, како што велите, со бугарофили во Република Македонија, денес е на власт и сака да направи карикатура во наводници од македонската нација или што ви рекол, како што вие го цитирате професорот Чешел, нели, со еден дигнитет. Да, ние сме за жал тоа. И со едно реноме како го цитирате тука на масава. Значи прави македонци со говор на мана, вака, односно васко, Срби со говор на мана. Ние денеска, ако ја погледнеме процесите во македонската нација, ние како да живееме во 34-та година, само што тогаш било со ќотек и со сила, а денеска доброволно го правиме. Ние самостојно и без никаква присила, денеска во Македонија градиме нешто од што бегале нашите македонци. Денес во Македонија се обновува собранието на Република Македонија. Се обновува офицерскиот дом, се обновува Ристичева палата, се обновува стариот театар, во Куманово споменикот на српската окупација во Македонија. Тоа не ви дава за право, меѓутоа тоа не ви дава за право. Може да има одредени лоши политички проценки, може да има одредена политичка гарнитура која прави вакви или онакви работи на штета на македонскиот народ, меѓутоа тоа не ви дава за право да говорите дека македонците се Срби со говор на мана. Бидејќи сепак сте биле премиер на македонската влада, сте потпишувале во името на Македонија, на македонскиот народ документи, сте располагале со буџетите на државата, за вие тоа да окажете за својот народ. Васил, тоа е јавноста која денеска е. Пазите, Васил, ние сега имаме обнова на Српскиот офицерски дом. Милитаристички дом, милитаристички објект, објект на окупациона војска, која убила и матретирала и илјадници македонски граѓани и жртви. Македонската влада тоа го предлага, а сите што ја критикуваат, критикуваат затоа што многу пари ќе се потрошили, нема ни една критика, освен, мислам, Ферид Мухич, која јасно кажа, чекайте ве, вие сте нобелозна нација, на својот окупатор му го обновувате милитаристичкиот објект. Што понатаму да кажам јас за она што се нарекува колективна интелектуална мисла во Република Македонија? Се прави договор за обновување на Зебрињак во Куманово, уште еден споменик на српската окупација во Република Македонија. Никој во Република Македонија една реченица во ниеден весник нема напишано на таа тема. Значи, ние веќе, како колективитет, веќе имаме изградено сосема друг дух, она што го велам јас, што господин Шешери го вели, Срби со говор на мана. Ние веќе мислиме на тој начин. Тоа е проблемот на македонската нација. Тоа е проблемот на македонската нација и незиниот идентитет денеска. Ако е Лјупчо Ѓоргиевски бугарофил, како што самиот себе си политички се декларира, дали тогаш Никола Гуревски е Србин со говор на мана и дали е Бранко Царенковски најголемиот југославен на македонската политичка сцена? Од вас очекувам да го браните македонскиот идентитет, а не да го напаѓате. Да, може би владата тоа го греши, меѓутоа сепак вие сте биле човекот кој го носи Никола Гуревски на чело на ВМРО-ДПМН и му овозможувате со таа денес најсилна партија во Република Македонија да го прави тоа што го прави. Само уште да завршам. Во сите овие 20 години, барем 10 пати сум го изразил сомнежот на македонскиот народ дека не сака собствена македонска држава. Денеска можам апсолутно да ви го кажам. Македонскиот народ, јас чувствувам дека не сака собствена македонска држава. Што сака, господи? Јас сум сигурен дека македонскиот народ, не зборам за 10-15%, зборам за мнозинството.
Македонскиот народ ќе беше најсреќен ако останеше во Југославија. И тоа е трагедијата на Македонија. Георгиски, тој народ. Затоа многу проблеми имаме до ден денес. Тој народ, 75%, значи говориме за македонскиот да. Народ, не сега се смени името на државата. Значи поминува таква, е форма. Значи поминува една таква голгота, Васил. Значи поминува таква Васил. Голгота. Тоа е форма. На невлегување во НАТО само да не се смени името Васил. И вие сега кажувате Зошто? Дека македонскиот народ не сака своја држава. Па зашто гинеле 41-а, 44-а? Зашо гинеле претходно? Па за Југославија после се случи Југославија. Гинеле за Југославија не беа на манипулира после и од тога сме Југословени. Васил. Ама јас се чувствам македонец. Значи ви отворам отворено пред камера, пресите. Значи јас се чувствам македонец. Значи имам врска со Југославија. Сум гласал за независна Македонија, сум работел со срце за независна Македонија, а не сум ни богорофил. Значи сум македонец. Васил, сето тоа е во ред. Меѓутоа, јас ти зборувам да направиме секцирање на она што се нарекува денеска македонски идентитет во духовна, културна, национална смисла. Во начин на историски погледи, во начин на политичка матрица. За жал, ние остваруваме тезата на Шешелј дека сме Срби со говорен народ. Па се по... Сами го правиме тоа. Сами го правиме. А тоа што се бориме за името Македонија, тоа е само форма. Затоа јас по тоа прашање... Ако ве карикирам сега, значи, ако бидам безобразен сега, значи, вие сте бугарофил, Бранко Црвенко си Југославен, а Никола Груевски Србин со говорна мана. Па не знам. Така ли да ве разберам? Не знам. На некој начин, кој се погледне од страна, може би и тоа и тоа. За Лјупчо Георгиевски е интересен тој процес на србизација на ВМРО-ДПМНЕ, или како што сами одвели. Ако претходно две третини од највисокото раководство на ВМРО-ДПМНЕ били бугарофили, денес е тоа Срби со говорна мана и тој е загрежен за тој процес на реигославинизација на македонската политичка сцена и всушност неговите критики кои до пред 10 години на таа тема беа упатувани кон СДСМ, се ги упатува кон врвот на ВМРО-ДПМНЕ. Поносите Никола Груевски на чело на ВМРО 2003 година. Сите анализи покажа дека Маријан Ѓорчев треба да победи убедливо на тој конгрес во Охрид и вие го инсталирате Никола Груевски на чело на ВМРО-ДПМНЕ и подоцна се прошетува и го освоја власта 2006 година. Вие го знаевте Никола Груевски, предпоставам ги знаевте неговите афинитети, предпоставам ги знаевте неговите политички погледи и ако денес тоа се случи, кој што велите, ова карикатура од македонската политичка сцена, јас не можам да очекувам дека вие немате барем зрнце на грижа на совест дека тоа сте го направили на собствената партија. Од кај што се уште немате вратено членската книжка Абсолютно. И собствената држава, но секи е на таква фигура на чело на ВМРО-ДПМНЕ и на македонската влада. Абсолютно, грижата на совест произлега од тоа што во раните 90-ти години, која се формираше ВМРО-ДПМНЕ, тоа беше партија која се бореше против србоманството на СДСМ во тоа време и проигословенството на СДСМ. Денеска, мојот парадокс е што тоа проигословенство, односно таа реигословенизација на Македонија прави партијата што јас сум ја создал. И тоа е мојот парадокс што понекогаш ми е затворена устата, затоа што она за што сум ги обвинувал СДСМ денеска го прави ВМРО-ДПМНЕ. Денес Лјупчо Георгиевски призна дека всушност со бугарофилските гласови таа 2004 година Никола Груевски го победува Лјупчо Георгиевски и дојде на чело на ВМРО-ДПМНЕ. Цело ваше обезбедување се стави во лобирање за Никола Груевски. Делегати, делегати. Не е спорно, не е спорно дека Маријан ќе победеше за председател. Спорно е дали ВМРО-ДПМНЕ после ќе победеше на избори во Македонија. Па дури господине Георгиевски има носени делегати на Стред езеро и убедувани да гласаат за Никола Груевски. Значи, нешто слично што се случуваше кога беше тоа ново парламентарно мнозинство. Не знам какви биле гласањето за доверба на тогашната влада, тоа е 2000-та година, кога пратениците на Васил Топорко се носе по молик или не знам кај све не се носе. Овде делегатите на конгресот на ВМРО се носе на Стред езеро и нормално се знае што следува ако на Стред езеро не прифатите да гласате за Никола Груевски, прифатите за Маријан Ѓорчев. Не знам дали имало такви екстремни случаи. Меѓутоа знам едно дека ако имаше слободни избори Маријан Ѓорчев ќе победеше на тие избори. Ако човек ги гледа кадровските решенија, значи вие застанувате зад Борис Трајковски, се извинувам, па после се откажувате 2003 од него, па и се извинувате на македонската јавност, па застанувате за Дедо Стефан 99-та година, ако не се лажам, па гледаме што Дедо Стефан направи со македонската православна црква, па застанувате за Никола Груевски, па гледаме што направи со македонската држава Никола Груевски, а се извинувам, ама ќе ве молам, немојте веќе кадровски решенија да правите во Република Македонија, бидејќи како ќе направите кадровски решенија, после ние се имаме проблем со тие ваши кадровски решенија. Значи, освен за Борис Трајковски не беше моје решение, јасни се ставовите и моите говори на централен комитет и на извршен комитет што треба да направиме за изборите, меѓутоа другите одговорности за кадрите јас ги преземам дека со кадрите едноставно не ми иде работата.
На Конгресот во Охрид 2003 година Лјупче Георгиевски застанува за Никола Груевски, иако кај делегатите всушност убедливо водство е Маријан Ѓорчев и на крајот Лјупче Георгиевски неговото обезбедување се става едно силно политичко лобирање. Подир одредени делегати се носат на Сред езеро, на Сред Охридско езеро и се убедува дека треба да гласа за Никола Груевски, а не за Маријан Ѓорчев. На крајот на тој конгрес во Охрид 2003 година Никола Груевски го победува Маријан Ѓорчев. Сите ваши пријатели и сите ваши познаници велат, во Панорама 2004 година Никола Груевски готов. Па не, фрлен е на колена. Значи Лјупче Георгиевски тој период не е во Македонија, мислам дека сте во Турција. Ако вие дадевте телефонски налог Никола Груевски да биде поразен 2004 година. Никола Груевски ќе беше поразен. Значи работевме се што можеше, тој победи за 2-3 гласа, мислиш, не знам, да, разликата не беше. Се прекина, отко се прекина дебатата во во Панорама и се префрли во Holiday Inn. Значи реално да биде. Имало тука, имаше чесна битка. Многу од тие што беа мои пријатели до тогаш, кои ми ветија дека ќе гласаат, на самиот ден на гласањето не гласа, така што разликата беше тесна, меѓутоа тој победи за 2-3 гласа и тоа затоа што многу од тие членови на ВМРО не гласаа. Била дека превласта се прави од две структури, тоа е пратеникот од Кичево, господинот Илја Китановски, да. И дека е тоа од пратеничката од Струмица, господијата Бонева. Силвана Бонева. Имаше уште некој така, да. Але дека тие прават клучната разлика Никола Груевски да победи, а да изгуби Лјупче Георгиевски и всушност тие денес се едни от елитата на ВМРО ДПМН. Имаше уште еден двајца луѓе, меѓутоа тие беа клучните, така е. Дека Илја Китановски тогаш му висеше над глава, ако не се лажам, кривична пријава околу Македонска банка, околу претпријатието за стамбени делови на простор. Силвана Бонева тој период беше со Киро Јанев. Политички многу блиска, Киро Јанев значи остана на оваа страна, значи тие права таа превласт. А Васил, да те прашам, тие двајцата македонистите ли се според тебе? Па вие поеќе знаете. Вие рековте дека имате список од 300-400 луѓе и затоа ја прашам, тие се од македонисти или дугорофили? Тие се и двајцата од Александар Македонски директно. Директно од Александар Македонски. Сега по текстовите на сопругот на Бонева, јас стекнам нешто сосема друго ко впечаток, меѓутоа кога вие тврдите дека се Александар Македонски, тогаш мислам цинизмот ми го разбравте, нели? Да, апсолутно ви го разбрав, меѓутоа со бидам дом чукор понатом па да ја прашам и да можеме да добиеме категоричен коментар од вас. Студирите обично од 90-та па до крајот во ВМРО ДПМН се лични. Никогаш не биле напрашани македонисти дугорофили. Дали Лјупче Георгиевски, грчки лобиси, дали пред 10 години во водите на крв на јахтата на еден од најбогатите грци Кондаминас имал тајна средба со тогашниот министр за надворешни работи на Република Грција, а денешен грчки премиер Јоргос Папандреу за промена на името на Република Македонија. Последната фаза од вашата кариера е дека ве обвинуваат не за бугарски, туку за грчки шпион, и тоа доаѓа после онаа средба, значи првата иницијална каписле, после она средба која се случува на јахтата на Кондаминас, значи тоа е едно од најмокните грчки бизнисмени, некаде во Јонското море, на која имате средба со тогашниот министер за надворешни работи господинот Папандреу, и кога дојде на грчка делегација кој ги праша тие симулации на еден телевизија, мислам дека беше господинот Малјас, и рече прашате го сегашниот министер за надворешни работи господинот Антонио Милошевски, кој тогаш беше портпарол на македонската влада, какво име и каков заклучок зема има тогаш прифатено владата на Лјупче Георгиевски. Имало ли тајна средба со Папандреу на јахтата на Кондаминас? Сај прво тоа да го дефинираме. Средбата со Папандреу на јахтата во Крв беше, како да кажам, многу куртуазна, затоа што 4-те години на владење на ВМРО ДПМН јас имам вкупно 15 дена одмор. Е, дел од тие 4 дена, знам, буквално 4 дена бев тогаш на крв. Грците дознаваа дека сум јас на крв 4 одмор. Папандреу се јавува, сакам да дојдам да се видиме куртуазно. И тогаш се остварува. Ама мора да знаат дека бевте премиер на македонска влада, не можете инкогнито да одите во Грција. Сега нели, еве одат за Хрватска, одат вамо, одат таму, одмор. Значи од 15 дена одмор во 4 години, 4 дена сум бил на крв и доаѓаат на таа куртуазна седба. Папандреу дојде, ме пречека како домаќин. Средбата беше, пазите, јас со Папандреу сум имал можеби над 10 средби. Па можеме да кажем дури и 15 средби. Па ги ли договор на таа средба за името? Не. Таа беше многу културна средба во која повторно. Пазите, на секоја средба со дали со Симитис или со Папандреу е отворено куртуазно прашањето. Што правиме со името? Треба ли да го решиме? Не треба да го решиме. Така што таа средба во тој контекст на името мислам дека не е ништо значење. Многу позначење е таа средба со Симитис во Македонија кога дојде во Александар Палас, сега не се ни сеќавам на датумите кога беа, кога
Тие настапија со името Горна Македонија, прв пат го сменија тоа Нова Македонија, Северна, ова Словенска Македонија, сите тие формули прв пат ги сменија и отидува со географско решение. Вие прифатите? Јас оценив. Значи, немаше никакво прифаќање, немаше никаков договор, имаше само, нели, начелен обид да видиме да ги раздвижиме работите во таа насока. Значи, тоа е прв пат отворено ко прашање на таа средба со Симитис во Александар Палас, колку грчки премиер доаѓа во посета на така, Република Македонија. Името е секогаш во секоја средба со грчки политичар, премиер или министер за внатрешни работи е отварано. Меѓутоа, тогаш најдалеку се стигна. Дали е тоа расправано на македонската влада, бидејќи како Малија смупати лична порака до Антонио Милошевски кој тогаш портпарол на македонската решение, влада? Нема, не, тоа мислам дека беше погрешно. Нема никакво решение, нема никакви одлуки, има само варијанта за преговори да се тргне во тој правец. Дали вие се чувствувате како грчки лобист? Бидејќи вашите сите заложби се во тој правец наменување на името. Значи вашето претлсо со господинот Емануел Малилис Маноли, мислам дека денес се уште постои. Мислам дека човекот е жив и здрав во Солун, во Атина, дека вие и денес одржавате контакти, дека се гледате, дека се слушате, дека дел од политичките решенија од КДФ, не знам, од Оровчаница така натаму, кој стана министер во вашата влада, бидејќи беа блиски пријатели со господинот Емануел Малилис Маноли. Да. Значи тоа грчко влијание се гледа, значи доминантно во вашето политичко делување во вториот дел од мандатот како премиер. Гледайте, Ласел, значи вака да се разбереме. Јас сватив една работа, дека ако Македонија сака да напредува во евроатланските интеграции, ако сака економски да напредува, дека ние треба да се отвориме и да работиме со грците. Така, еве како што гледате, во нашите 4 години Македонија не стана бугарска држава, ниту бугарскиот капитал стана доминантен во Македонија. Така, иако имам подруги сваќања за историјата. Сега го поставувате прашањето на грците. Грците во тој момент беа најдоминантни економски, беа најдоминантни политички и до ден денеска тие се важни во Европската унија, гледате нашата блокада. И сватив една работа, која мислам дека во Македонија многу подоцна ја сватија некои политичари, дека ние сме заложници на нашата евроатлантација на грчката политика. И јас мислам дека ние направивме една промена. Ако се задржеше тој курс на политиката со Грци, ние денеска ќе бевме членки на НАТО со името БРМ, и немаше да ги имаме овие травми што денеска ги имаме. Господин Георгиевски, вас ви е лесно тоа да го направите, бидејќи ви и така не верувате во идентитетот македонски на македонскиот народ. Проблемот е на македонскиот народ, како тоа да го прифати, бидејќи смета дека има македонски идентитет. Да, лута, да, врти значи, према Александар Македонски, да се откажува од Словенство и така натаму. Прави одредени лупензи. Генералната линија, се држи македонистичка. И проблемот на идентитетот е спекулација и манипулација со македонските граѓани. 300 примери можеме да ги наброиме за тоа. Бидејќи кога ве слушам сега, исто кога го читам интервјуто на господинот Радев, кој го дава за еден Торински вестник некаде пред 100-120 години, човекот е роден Симеон Радев, роден во Ресен, учествува како представник на Бугарија на Букурештанскиот договор 13-та година кога се дели Република Македонија. И во тој интервју вели: "Ние најмногу би биле стрекни кога би се чувствувале како македонци, ако не сме македонци, ако не можеме да сме македонци, тогаш ќе видиме тоа што најмногу ќе ни платат." Имам чувство, значи имам чувство дека сега го слушам Симеон Радев и велите: "Да, требаше да се врзиме со Грција, бидејќи грците во наводници најмногу плаќаа и ќе ни овозможија најлесен пристап кон ЕУ и кон НАТО." Тоа е многу погубно, морам да признам. Не. Пазете. По прашањето на евроатланската интеграција, тајна ли е да дешифрираме дека 20 години не сме во Европска унија и НАТО затоа што не го решаваме проблемот со грците? Па вреди ли да влеземе во ЕУ и НАТО со таков такво решение за името и за идентитетот? Лично ве прашам. Васил, јас секогаш до сега кој што сум зборувал дека идентитетот треба да биде македонска нација и македонски јазик. Мислам дека тоа сте ми го чули многу пати. Меѓутоа, името е сосема друго прашање. Пазете, јас тоа не го измислив прашање, тоа го измисли Киро Григоров и Бранко Црвенковски, така? Ние сме заложници на таа политика, ако гледаме така. Па мислам дека го измислиа грците. Мислам дека не е тоа отворено од македонска страна. Ама го прифатија од македонска страна. Да, ко привремено име. Ово значи едно печатирање на македонското име во наредни 100 или 200 години. Знаете, вас е едно... Добро, вас би било прифатливо да се чувствувате северно-македонец? Искрен да бидам. Васил, зашто ги манипулирате така работите? Кој зборува за северно-македонец? Па вие сте граѓани на Северна Македонија, ако се смени името. И сега сме граѓани на бивши Јгословенска република Македонија. И затоа што се однесуваме како бивши Јгословени, затоа се плашите дека утре ќе се однесуваме како северни македонци. Не се однесувам како македонец. Бивша. Васил, вие можете да се однесете како што сакате. Јас ви кажувам дека Македонија буквално така се однесува како да е бивша Јгословенска република и можеби затоа ова име, бивша Јгословенска република, највеќе ни одговара. И вие сметате дека не треба се менува тоа што име?
Знаете тоа што? Би требало да браните тезата дека не треба се менуваме тоа, не да осмениме Васил, да тоа Северна Македонија. Јас да сум сега ако најмногу ни одговара значи, бивша Југословенска република, знаете Македонија, што? Да останеме бивши Југословенски Македонци. Знаете што? Тој што ќе го смени името на Македонија, нема да бидам јас. Тоа ќе биде некој друг и ќе треба да македонската јавност да му го постави прашањето зошто го сменил и зошто го сменил идентитетот ако гледаме така. И кој според вас ќе смени, ќе смени името ако не сте вие? Па или ќе го смени актуелната влада или новата влада на СДСМ. Вие што проценувате? Не знам. Меѓутоа, едно мене ми е јасно. Јас да сум грчки политичар, сега би настапил вака. Статус кво на името бивша Југословенска република Македонија во наредните 50 години и Македонија да влезе по Титно во НАТО и во Европската унија. Мислите дека ние тогаш идентитетот ќе го спасиме и дека на тој начин сме го решили проблемот? Се додека ние се однесуваме дека името, дека името е проблем на грците, а не е наш проблем, и дека еден ден некоја влада ќе мора да го реши проблемот, ние се повеќе и повеќе на внатрешен план го губиме идентитетот. Во кој дел мислите дека губиме идентитетот? Во сите. Мислите дека прво на планот сега како Македонија, денес како Македонија, денес како погледнете едната половина од Македонија, таа веќе наликува како на либиска џемахирија, а другата половина веќе зборува на што наликува. Да, во овој дел на Македонија има бугарски таблички, во еден дел на Македонија има турски серии и српски филмови. Бугарските таблички се некоја периферна работа. Ние зборуваме за духот, за културата, за она со што живееме, со што пишеме. И сакате да кажете дека Македонија во моментов има срби со говор на мана или српски дел, има џемахирски дел или не знам, тоа се изјавите. Тоа е нешто. Е сега. Тоа се изјавите на Додик во Босна и Херцеговина, знаете, вие сте многу сличен со Додик, со вашите изјави. Не знам Додик што кажал, меѓутоа ако го погледнете идентитетот на Македонија, токму тоа е тоа. Па, тоа е реалноста. Додик вели кодам во Сараево, кога кодам во Техеран, претпоставувам дека вие би рекле кодам во Тетово, кога кодам во Техеран. Не во Тетово, во Скопје. Нек ни посетив неколку џамии во Гази Баба, во Чаир, во Скопје. И што ви текна џамии да посетувате? Јас се посетувам, ја шетам Македонија цело време. Да, ама баш во џамии. Не во џамијата, околу џамијата. И што видовте Техеран? Да. Да, ние наликуваме на либиска џемахирија. И вие мислите како беше прогласена воена состојба таа 2001 година, ќе решевме тој проблем, дека ќе соделиме. Вие очигледно не верувате, вие не верувате во живење заедничко на македонски и на албанците. Значи барем во тоа прашање сте консеквентен, ништо не менувате во измената ве 20 години. Јас сметам дека ако Македонија 2001 година беше тоа така, не по наше барање, туку затоа што војната почна албанците, ако Македонија во тој момент се поделеше, денеска ќе имавме ние Македонија побогата од 20 држави во, еве да не речем 20, ама барем од 10 држави во Источна и Централна Европа, и ке имавме тогаш македонска држава, и ке имавме тогаш еден нов и чист македонски идентитет. Не мислите дека сте некоректен и дека за сите проблеми на македонците да ги обвинувате албанците? Мислам дека му овозможувате едно лажно либи, на македонскиот народ да смета за сите свои промашувања, за сите свои промашувања историски, економски, финансиски, како ги сакате, дека се виновни албанците. Не, па и да ги немаше албанците, ние ќе бевме исто што сме сега. Не, Васил, апсолутно не ги обвинувам албанците. Јас напротив, албанците многу ги ценам. Јас оно што постојано го велам дека албанците знаат што сакаат. А што сакаат? Да поделат Македонија? Сакаат голема Албанија. Дали тоа ќе биде преку албанска држава? И вие верувате во што го зборите? Дека албанците сакаат голема Албанија? Да. А што сакаат македонците? Не препоставам да бидеме повторни Југословени, ќе бидеме најсреќни. Не може, Југославија пропадна. Ако пропадне Југославија, што сакаме да бидеме? Има постојано процеси за тоа. Бугари? Не. Васил, ти си видел опасност од Бугарија во Македонија? Јас не сум видел тоа. Еве, 20 години се занимавам. Денес на масава разговарам со човек кој се чувствува со бугарски корени. Еве, јас ти кажувам дека владата од 98 до 2002 година 50% беше бугрофилска. Стана Македонија бугарска држава. Имавте најголеми капитални односи со Грција. Значи не станаве бугарска држава, така? Останете со нас и по рекламите, опроследете финалето на нашето вечерашно досие на тема контраверзите на една политичка кариера, односно кариерата на Любчо Георгиевски. СП Маркет. Семена приказна.
Не можете ни да замислите што се може да си дозволите ако ја користите електричната енергија разумно. ЕВН Македонија. Секогаш тука за вас. Евроинс осигурување. Сите имаат минато. Ние имаме иднина. Лјупчо Георгиевски ги отвара сите тие шпекулации дека во еден временски период и тој самиот бил голем приврзаник на таа теорија на Александар Македонски и смета дека всушност величањето на митот на Александар Македонски во рамки на Република Македонија всушност е голем успех на грчките тајни служби. Со Александар Македонски... Мислите дека ни е наметнат Александар Македонски? Гледайте, од кога ни е наметнат? Ако ги читаме македонските автори во крајот на 19 век, почетокот на 20 век, тезата за Александар Македонски е теза на грчката пропаганда во Република Македонија. Евентуално кај Гоце Делчев, Дами Груев, кај тие што се сметале дека во нив тече кривта. Тоа е малку порано, меѓутоа тоа е единствен, сето друго го погледнете. Гоце Делчев и Дами Груев, тие што велеле дека во нас тече кривта на Александар Македонски, смртни пресуди им давале. Ние денеска дојде обратно, тие што не сметаат дека од се Александар Македонски биле предавниците на Македонија. Кај нас е се ставено наопаку. Погледнете го, читајте го книгите на Каравангелис. Сите тие луѓе имаат спомени, сите тие луѓе имаат интервју од тоа време. Јасна е македонската историја како 2 и 2. Ние постојано влегуваме во некои работи кај што де сакаме да крадеме од грците, де сакаме да крадеме од бугарите, де сакаме да крадеме од албанците, од србите не крадеме некако, највеќе сме компатибилни со нив. Не можеме со таа историја да продолжиме. Што е проблемот во тоа? Во комунизмот, комунистите барем деа доволно честни во тој поглед кога тврдеа дека македонската нација е една од најдосно разбудените нации во рамките на Балканскиот полуостров. Тоа беше официјалната теза на историјата кога растревме. Дека една од најмладите нации. Најмладите нации. На и во што е проблемот на тој идентитет, јас не знам. Црногорците пред 5 години создадоа нација. Бошњаците создадоа пред 22 години нација. Ние имаме 100 години јасна историја на македонската нација, на македонскиот идентитет. Зошто треба да измислуваме дека сме први на светот? Мислам, за мене е тоа парадоксално. Кога ова го говорите за Александар Македонски и ќе ве гледат 150-200 000 луѓе, ќе ве гледат млади деца кои сметат дека ние апсолутно сме роднини на Александар Македонски и дека директно имаме вертикала генетска историска до него, па ќе ви цитират швајцарски институти и што ли се уште не. Веројатно, вие ќе заслужите апсолутно карта за најголем предавник во македонската историја, според нивното толкување на историјата. Зошто го правите ова? Едноставно не можам да го разберам мотивот. Значи, вие едноставно сега исфрлате се и се што врз идентитетот на македонецот. Негирате без малку сме. Му ставате бугарски контури, му ставате српски контури. Негирате врската со Александар Македонски. Едноставно ми делувате кога Тузов во фудбал кој се обидел да ја разгради противничката игра. Вие кога се обидел да го разградите идентитетот на македонецот тука на јавна сцена. Не знам зошто. Две работи има. Прво, од 90-та година по тоа прашање, јас мислам дека сум доста некој ги гледате моите изјави и моите интервјуа. Прво, по прашањето, има две работи кои ме иритираат. Јас веќе ви кажам, кога некој ќе ми ги негира дел од македонските револуционери, со обична етикета од времето на комунизмот, тие се бугарофили, и зашто ви кажав, немам друг одговор, освен да ги прашам, а што се Гоце, Даме и Ѓорче Петров. И втората теза, кога денеска гледам, дека македонскиот идентитет, она што требаше да биде македонски идентитет на самостојна и независна држава, доброволно, самостојно го разградуваме и го предаваме во некои раци. Односно, кога ја гледам денеска новата регословенизација на македонската нација. Добро, ако се стретне денес со Груевски, ќе опрашате како се чувствува, ко србин со говор на мана, ко македонец, ко југословен, бивши југословенски, како се чувствува? Би го прашал, веројатно сте имали некоја стрема предпоставка. Нема потреба од такви прашања, од такви разговори. Гледайте, јас би го кажувам... Како вие го доживувате него? Е, па за жал, како носител на тој процес. Како носител на тој процес. Да. Значи, вие во оваа ситуација сте на две различни страни. Идеолошки и политички, да. Значи, некогашните големи пријатели, да. И жал ми е, премиерот и министр за финансии процес... во владата 98-2002 година. Жал ми е што тој процес го носи партијата со име ВМРО-ДПМН. Сеги од ВМРО-ДПМН ке се откажете? ВМРО-ДПМН се откаже од вас. Ме нарекува предавник, ви порачува да дојдете во Благоевград да живеете, а не во Македонија. ВМРО-ДПМН сум се откажал многу одамна, мислам, тоа е веќе 6-7 години стара приказна. Се надевате дека еден ден ке стапните повторно во ВМРО-ДПМН зградата? Некој лидер. Туку кој човек
koje je formirala ta partija? Nemam takve ambicije, ne gledam toj motiv. Poznavate li nikog vam rodopavne uopšto denes? Osim Nikola Gurevski sa Razbir Antonio Miloševski, koji je bil portporov i Vlatko Gjorčev. Zapoznan sam, znam ušte dosta luge, mi je to za komunikacije, ne, nemam komunikacije. Je poznate Kosara Nikolić? Da, ne. Ne je poznate. A bi prisustvovali li na kongres na ženi, na Vamoro, da pa mene kad se pušta srpska pesna? To je del od celato toa milje koji go kažu vam jas. Za žal, toa deneska go pravi ona partija koja sam rekao Vamoro, da pa mene. Znate što ki ve odgovarat od Vamoro, da pa mene, pretpostavom? Da, čovjek koji je formiraš je Vamoro, da pa mene. Međutom je prodade za svoji lični bogatstva i interesi. I verojatno će prodlože, to je najbogatiji od političar na Balkanu, gdje kako Milo Đukanović je procenat na 10 milijuni funti, spored posljednite neli tolkuvanje na BBC, na Times i tako natamo, Ljupčo Georgijevski vredi barem 20 pati povijek. Vasil, znaš što ću vi kažem? Od 90. godina do deneska nema vlada koja vo ramkite na 4 godine ima napravljeno povijeke za Makedonija. Na nacionalen, duhoven, kulturen, i ona što je najvažno, ekonomski plan. A me za prašao... Dologod na Makedoniju. Prikaznite! Gospodine Georgijevski, ja za prašao drugo. Da li ima vlada koja povek je napravila za bogatstvoto na svojot premijer, od ta vlada 98. Viljedi Ftura, ili za bogatstvoto na svojot ministar za financije? A zašto smetate, Vasil... Pa vi izivote i kad ste boga čovjek. Ja sam ne prašao, da li ste pobogat od Milo Đukanović, ništo povijeke. Vasil, ne vjelam deka sam bogat čovjek. Ja zvjelam deka сум како средно македонски бизнисмен. Трансакциите, како сум ги направил тоа, се јавни и тие се во Република Македонија. И ден денеска, јас ви кажам дека се занимавам со бизнис. Еве, во Македонија денеска се занимавам со бизнис. Дека бевте премиер, се занимавте со бизнис? Како и Бранко Црвенковски, жена му што се занимаваш. Знаете ви дека Бранко од 90 до денеска има фирма? Го знаете тоа? Мислите сопругата или Бранко Црвенковски? Па сопругата, и кај мене беше сопругата, не бев јас. Значи, ниједен политичар друг нема бизнис приватен освен. Езо сопругата Никола Груевски не знам дали се занимавала со бизнис. Не мора да се занимава. Веројатно ве повеќе знаете. Меѓутоа ако велите дека сте средно богат бизнисмен, колку сте богат? Васил Џукановиќ е богат 10 милиони евра. Богат сум за да живеам нормално. За себе вели дека политички аналитичар, за себе вели дека всушност во моментов се бави со бизнис, колку е богат денес Лјупчо Георгиевски, дали е се уште средно богат бизнисмен и дали може да се мери со своето богатство со Мило Џукановиќ. Каде кој би можеле да изберете би живееле? Во Софија или во Скопје, во Делчево или во Болгоевград? Васе, јас цело време си живеам само во Македонија и на ниено друго место во светот немам имот. Ако досега бевте частени со секакви епитети на политичката сцена, предавник, пугорофил, грчки лобист и како ли се уште не, после ова интервју, што мислите кој епитет ќе ви го закаче македонската јавност? Сите. Сите? Сите. Дали можете мирно да спиете после на овакво интервју, кој ќе кажете дека имаме таков идентитет, дека сте бугорофил, дека смета дека македонскиот народ е настанат од заеднички корен со бугарскиот народ и мноштвото на тези кои кажавте во емисија, дали Лјупчо Георгиевски ќе заспие мирно во Скопје, во Делчево, Благоевград или во Софија? Зошто вас е да не заспиеме? Ова беше мисијата во Центар почитувани гледачи. Јас сум Васко Евтов и вие вечера можете да го проследите контраверзното интервју со Лјупчо Георгиевски. Репризата на ова интервју може да погледнете утре некаде после 17 часот на канал 5+ телевизија. Ова како и претходните емисии може да ги најдете во архивите на Макс ТВ. Ние се гледаме идниот петок во истото ова време. Пријатно вечер Македонио, каде и да си.